Радача, да се обратам од името на колективот на Центарот на култура Трајко Прокопиев, да го испратам нашиот последен поздрав до нашиот почитуван директор и колега Роберт Павлевски. Почитуван наш директоре, мил наш Роби, ова е тежок момент за сите нас, за неговото семејство, за неговите мили ангелчиња Мартина и Калина. Веста која слушнавме, не сакавме да ја земеме како вистина. До последен час од твојот живот беше со музиката. Музиката беше твојот живот, твојот ведар лик, твојата мила душа. Смислата за хумор те правеа голема личност. Беше прв меѓу еднаквите, многу скромна личност. Ти не беше директор кој наредува. Ти беше наш организатор. Работевме како тим. Само што ние сме навикнати да организираме убави работи. Ова е најтежок момент за сите нас, негови колеги. Никогаш не сме организирале тажен настан. Тешко е, претешко. Не можеме да се помириме со загубата, но мораме да ветиме дека ќе продолжиме како тим. Во секој момент ќе знаеме дека имаме твоја поддршка, како што знаеше да кажеш: „Направете да биде сѐ како што доликува.“ Ќе те сочуваме во нашите спомени, онаков како што беше, ведар, позитивен, секогаш во брзање. Го молиме Господ да им даде утеха и сила на неговото семејство, да се соочат со загубата. Уште нешто го молиме Господ, да му даде едно прекрасно место исполнето со спокој и вечна музика, зашто музиката беше негов живот. Почивај во мир, наш почитуван директоре, наш почитуван колега, наш мил Роби. Амин.